трагата, меѓутоа, сепак, победа си е победа, головите се најважни. Да, да, најважно ние победиме денес, ама секако дека не си игравме цел натпревар како треба да биде. Ако сакаме да имаме шанса, треба да играме подобро. Одбраната јас мислам дека беше добра, ама јас не сум среќен како ние си игравме напад, со што направиме многу грешки. И кога ние си игравме подобро, второ полувреме ние имаме седум разлика, ние не искористивме шансата и ние ризикуваме премногу и треба да поправиме натпреварот, со што треба да се подобриме ако сакаме да имаме шанса да постигнуваме нешто. Не дека досега не добиваа шанса, ама сега играа повеќе и Талески, и Кузмановски, и Томовски, и Поповски, ќе добиваат шанса и во иднина и против посилни ривали. Да, ама јас не гледам кој игра и кој не игра. Ние сме Македонија и треба да разбираме дека Турција има добри играчи, знаат да играат, некои од нив играа во Германија, Прва лига, и сите имаат ниво, ама јас мислам дека ние не си играме како секогаш играме, кога играме во Скопје, ево во Македонија.